Членовите на шаховскиот клуб Кочани викендов во своите простории организираа предновогодишен ривијален клубски турнир. За учество се пријавија осум играчи, искусни шахисти, кои играа по принцип секој со секого. Се играше забрзан шах два пати по 10 минути, а на крајот првото место заслужено го освои Тодор Милосиев со 8 поени. Веднаш зад него се пласираше Георгиев со 5,5, а третото место го поделија Мицов и Аксентиев со по 4,5 поени. Четврто пласиран е Николов со 3,5, а по него следуваат Христов со 2 и Стојчов и Петрушев со по 1 поен. Според победникот и претседател на Кочанскиот шаховски клуб, турнирот ги оправдал своите очекувања. Овде се сега најсилните играчи од градот, можеби некои отсуствуваат, меѓутоа тие што доаѓаат во клубот, сите се присутни и ова е прилично силен турнир. Прво, да кажам дека овде настапува мајсторот Владимир Мицов, играч кој беше меѓу два-трите најсилни играчи во државата. Јас и Гоци Георгиев сме мајсторски кандидати и другите играчи исто така нон-стоп тренираат овде, така да конкуренцијата ќе биде прилично силна. Бидејќи сега во последните години шахот се игра на поинаков начин од порано, малку се игра убрзано темпо, така и ние сега играме. Партијата е 20 минути, двајцата играчи имаат по 10 минути на располагање и за 20 минути партијата завршува. Шаховскиот клуб Кочани во последните две години не настапува во лигата, но според Милосиев, реално во однос на останатите екипи, сѐ уште има добри играчи кои би можеле да бидат рамноправни со своите противници. Вака, има неколку деца што играт, ќе треба малку да вложам и повеќе напори сега. Овде нон-стоп доаѓа, тренира Јована Давиткова, која што на Републичкото првенство го освои првото место за пионерки. Секој втор ден тренира и прилично добро напредува. И мислам дека има и неколку други заинтересирани деца, па ќе направиме напори да и младите ги вклучиме во овие натпреварувања. Во план е ривијалниот новогодишен турнир да стане традиционален, а ќе се разгледува и можноста од наредната година како учесници да бидат поканети шахисти од клубовите од соседните градови. Со тоа би се подигнало нивото и квалитетот на самиот натпревар.